Вицепремиерот за борба против корупцијата Љупчо Николовски гаси пожар со водата на министрите, наместо се зафати со темелна работа, брои кој функционер колку вода испил, и тоа во моменти кога Македонија руши негативни рекорди кога е во прашање справувањето со овој проблем. Иако бројките се лоши, Николовски со полна уста пофалби за својата работа. Многу е различно сега со овој кодекс, многу е различно од 2017 наваму, кога ниту министрите во најголем дел не користат службени картички и кога секоја една чаша вода им се брои од страна на граѓаните и медиумите и од страна на сите. Нема таков кој што сега се луксузира и кој што троши на таков начин. Николовски си изразува задоволство сам од себе, сепак бројките се против неговата работа. Македонија на 111-тото место кога е во прашање перцепцијата на корупцијата. На оваа тема во гостување на Алфа говореше Слејана Тасева, претседателка на Transparency International Македонија, организација која го изготви овој извештај. Вели недозволива била реакцијата на владата по истиот. Постојано се зборува, па тоа е само перцепција, како да тоа не се однесува на нас. Еве, некој така не гледа, ама ние сме многу убави сега, огледалото што ни гледа не е добро. Значи, имаше и таква реакција и овој пат, навистина, од страна на владата. И тоа не беше добро, така да се истрча со таква реакција. Секогаш е подобро да се седне и да се проучи она што го имаме пред нас, па да видиме како да одговориме, наместо веднаш да се каже дека е перцепција. Со розевата слика која сака да ја презентира Николовски не се согласува антикорупционерот Нури Бајрами. Потенцира дека владата досега не прифатила ниту една иницијатива за разрешување на директор. Таков беше примерот со директорот на Агенцијата за филм. Ние баравме да се разреши веднаш, но тие решија да го разрешат малку подоцна и тоа не поради причините што ние ги наведовме. Директорите што се спорни ги менуваат единствено за време на реконструкција на владата, а не ексклузивно по нашите иницијативи во кои укажавме на неправилности во работата. Бајрами вели неретко упатувале иницијативи за разрешување на лица кои од владата се назначени на функции во управни одбори, но одговорите кои најчесто ги добивале се дека наводите на антикорупционерите не се точни.